Со оваа петиција, жителите од карбинското село Козјак бараат соодветна реакција на општинските власти со цел да им се врати спокојството, нарушено од лавежот на домашните миленици од нивниот сосед. Немаме никаква мира, не може внуците да спијат, сабалиња преку глава се покриваат. Кажуваме, одиме, реагираме по Скопје, натака, навака, никој ништо не преземува. Сите ја префрлат топката на друг. И сега обеќа карбинскиот градоначалник дека ќе го реши проблемот, меѓутоа минаа две-три недели, нема ништо. Освен спокојството, проблем е, како што тврдат нашите соговорници, и недоволното ниво на хигиена. Најбитно хигиената има, ареа голема, мирис има, не се под нас. И проблеми има со тоа. А ние реагираме, до нив збориме, кажуваме и две години више молиме ги, ама не може да се разбереме. Не бива. Градоначалникот Виктор Паунов е оптимист. Наскоро, согласно меѓуопштинската спогодба со Штипската општина, состојбата ќе ја обсервира комунален инспектор од Штип. Се надевам дека во следниов период ќе можеме и на лице место да излезат овие служби и да констатираат за што точно се работи и понатаму, согласно законот или оноа што ќе го констатираат, ќе ги превземеме соодветните чекори. Во меѓувреме, за телевизија Стар, прозваниот одгледувач на кучиња ги демантира соселаните за нивните забелешки. Тврди дека ја има соодветната документација со која се докажува одржувањето на оптималните услови за чување на домашни миленици, а нивниот лавеж не е причина за нарушеното спокојство на козјачани.